Денеска официјално завршува проектот Проговори, но можам да кажам дека денеска започнува со уште подинамичен живот иницијативата Проговори. Проговори е проект на уметниците за одбрана на човековите права и слободи. Проект на уметниците за јакнење на солидарноста меѓу луѓето. Конечно, ова е проект кој му ја дава вистинската смисла на звањето уметник или звањето интелектуалец во ова општество. Она што е многу важно за овој проект е дека конечно ја враќа општествената или се обидува да ја врати општествената улога на уметникот, со тоа што тој не е веќе нем набљудувач на процесите, на настаните, на тоа што се случува во општеството. Туку тоа е чинител во развојот на општеството, во развојот на демократијата. Уметникот е оној што е повикан низ својата креативна призма да ги преточи настаните во тоа што тој смета дека треба да биде. Тој е критичар на сегашноста, критичар на минатото и секако ја открива светлината или пак му дава светлина на она што ќе се случи. Ние сме во последните години сведоци на ставање на уметниците во рамка, во институција и нивно замолчување. Нивно ставање во мракот од кој не смеат да проговорат ништо што би можело да зазвучи политички. Деполитизирањето на уметниците токму ги прави политички алатки. Она што е во овој проект присутно е враќање на согледувањата на тоа што вистински уметникот може да направи во едно општество. Одбраната на човековите права и слободи, јакнењето на солидарноста меѓу луѓето, тоа е она што уметникот, без оглед на тоа во која сфера креира, твори, без оглед на тоа кој е жанрот на кој работи или која е темата на која работи. Тој секогаш и секаде е повикан да биде критичар на реалноста. Овој проект, да кажам само неколку статистички податоци. Овој проект за неполни 9 месеци успеа да собере огромен број уметници и интелектуалци. Десетина и повеќе визуелни и мултимедијални уметници креираа дела кои беа изложени на една цела низа мултимедијални настани во текот на тие 9 месеци, на повеќе места низ Македонија. Се креираше посебна мрежа или иницијатива на уметници кои вклучија и 40-тина поети. Мултимедијални уметници, вклучувајќи музичари, филмски работници и така натаму.